Особено последнава година, главниот фокус ни беа секојдневниот живот и секојдневните проблеми. Кога се најави веќе членството на НАТО, ние успеавме да ја претвориме таа година во рекордна година на странски инвестиции. 625 милиони евра минатата година странски инвестиции влегоа во државата. И тие, викаме, не се доволни, уште сакаме. Ама тоа се четири пати повеќе од претходната година. Само во таа една година успеавме над 50.000 работни места да отвориме. Меѓутоа, викаме, ни тоа не е доволно. Сакаме не само работни места, сакаме подобро платени работни места. Еднаш ја покачивме најниската плата. Јас сакам да ви најавам дека во текот на следните неколку месеци многу повеќе ќе ја покачиме платата. Како влада сме свесни дека на две теми ќе се крши довербата на граѓаните кон нас. Една е оваа голема слика, да тргнат работите од нула. Да тргнаа кон НАТО, ќе тргнат од ЕУ, тргнаа во економијата. Второто прашање кое што знаеме дека ги нервира, ги мачи, ги иритира сите граѓани, тоа е да видат дека оние кои што сторија серија на злодела во државата, дека ја плаќаат цената за тоа. И верувајте дека за тоа нема компромис.